Новоформираната британска компанија Longbow реши да ги предизвика Тесла и Луцид со нивните формули за успех. Ова не е случајно, бидејќи нејзините двајца основачи се поранешни инженери кои имаат работено таму. Најавените два спортски автомобили, наречени Спидстер и Роудстер, треба да се одликуваат со мала тежина, супериорни перформанси и пристојна цена. Во фокусот сепак најмногу ќе биде перфектниот баланс на сите карактеристики, за што ќе се грижи алуминиумската платформа од сопствен развој. Погонската механика, која ќе биде превземена од некој друг производител, ќе биде сочинета од еден електромотор со 330 коњски сили, сместен назад, кој ќе обезбедува забрзување до 100 километри на час за 3,5 секунди. Очекуваната автономија е околу 440 километри. Прототипите ќе бидат готови на лето, а производството, за кое сѐ уште не е договорено каде ќе се одвива, треба да започне идната година. Спидстер се очекува по почетна цена од 85.000 британски фунти, а Родстер за поприфатливи 65.000 фунти.